Одбележани се 50 години од формирањето и постоењето на постдипломските студии по монетарна економија, финансии и банкарство на Економскиот факултет при Универзитетот Кирил и Методиј во Скопје. Во изминатите 20 години, знаењата здобиени во училниците и амфитеатрите беа ставени на тестот на практиката. Во рамки на државните институции, некогашните професори и студенти одиграа забележителна улога во поставувањето на основите на националната макроекономска политика и градењето на нашата нова финансиска инфраструктура. Овие постдипломски студии биле први од областа на финансиите во поранешна Југославија. На овие простори кои некои ги нарекуваат Југоисточна Европа, а други Балкан, одржувањето на традициите, како што ви е познато, а особено на добрите традиции, оди многу тешко. Како што кажува една песна, сѐ што е убаво кратко трае обично. Тука, наспроти тоа, постдипломскиот студиум по монетарна економија успеа на континуирана основа да одржи традиција на принципи на квалитет, професионализам и иновативност. По повод овој јубилеј на Економскиот факултет беше организирана меѓународна научна конференција на тема „Финансиите и монетарната политика по глобалната финансиска криза“.